се човековите права, луѓе, свестете се, ве молам, разбудете се. Ова е битката помеѓу злото и доброто. Вие одлучувате на која страна ќе сте. Ако присилно си се бецнете во рагата, кармата ќе ве следи. Кармата ќе ви одлучи што ќе се случува. Ќе правиме повет после 2 години за сите луѓе што се вакцинирале. Како се и што се. Ние ќе си го продолжиме од утре животот како што си е ред. Ќе си одиме у кафанчиња и ќе го живееме животот.